Постои коронавирусот и кај животните, тоа е посебен тип на коронавирус, не е зооноза болеста, односно не се пренесува на луѓе. Ние во изминатата година имавме два случаи на животни позитивни на коронавирус, тоа беа златен ретривер и шицу. За среќа и двата пациенти се сега одлични, немаат никаков проблем. Љубовта кон животните и ветерината започнува уште од детството. Памтам во предшколската возраст, кога сите другарчиња цртаа автомобили и мотори, јас цртав животни, и тоа најчесто беа змии и гуштери. Можеби оттука почнува идејата за да бидам ветеринар. Гледаме колку можеме повеќе да помогнеме на бездомните кучиња. Најчесто тоа се случува со праќање на уличните кучиња во странство, вадиме целосна документација за нив, ги прочистуваме од надворешни и внатрешни паразити. Жалосно е да останат на улица. Тие не се криви за ништо. Пудлица, стара година дена, примена во амбулантата со повраќања, со малаксаност, висока температура, направивме ултразвук, забележавме дека во стомакот нешто се случува, нешто сериозно, и се решивме повторно на хируршка интервенција. Од цревата извадивме семка од кајсија и на пациентот оттогаш веќе му беше забрането да ги јаде семките, само може да си игра со нив.